Здраво на сите и добре дојдовте на оваа платформа наменета за разговори за театарот во време на пандемија. Разговорите ќе ги водам со мои колеги, театарски уметници и професори и ќе дискутираме за нивните доживувања, ставови и размислувања за театарот во време на пандемија. Мојот денешен соговорник е Александар Поповски, режисер и уметнички директор во Словенско народно гледалиште во Марибор. Добре дојдовте, Александар, и ви благодарам што ја прифативте поканата. Ти благодарам тебе што ме покани. Првото прашање кој што го поставувам на сите мои соговорници е што значи да се биде театарски уметник во време на пандемија? Во случајот што значи да се биде театарски режисер? Како го доживеавте затворањето на театрите, прекинот на работа и како ви минаа првите полициски часови? Мислам, за сите нас ова е не само за уметниците, мислам, за сите нас ова е една голема промена. И во почетокот морам да признам кога се случи затварањето на планетава, суштина, ми се чинеше и во сето тоа гледав нешто, глупо звучи, добро, ама гледав нешто добро и квалитетно. Бидејќи прв пат успеавме да се организираме сите, тоа е како да речеш, да им кажеш на луѓето сега во исти момент ќе се договориме сите ќе рипнеме во воздух. Едноставно направивме една заеднички нешто што вообичаено не ни се случува, мислам. Не памтам пример кога планетата изреагирала на исти начин. Од друга страна, фасцинантно беше тоа што целиот друг свет, од мравките до слоновите, продолжи да живее без никаков проблем. Мислам, беше само елиминиран единствената врста која што најверојатно правеше најмногу проблеми на оваа планета. А тоа беше човекот. И во сето тоа гледав нешто што е, пак ќе речам, немој да не бидам разбран погрешно, добро, во смисла дека треба добро да размислиме зошто сме само ние елиминирани од целиот свет. И животот продолжи 2 месеца без нас, фасцинантно, без никакви проблеми. Се случија некои појави кои што доста ако е да речеме вистина, веќе човек не знае што е вистина, што не е вистина. После не знам колку време јавија дека озонската дупка за која што се мачевме, не знам како да ја затвориме, не еднаш ќе е затворена. Небата останаа чисти, ги гледавме оние слики како изгледале, колку авиони летаат во минатата година, колку летале оваа година. Не знам, една серија на настани случаи кои што зборуваа за тоа дека кога ќе излеземе после тие 2 месеца, ќе бидеме помудри, попаметни, ќе научиме нешто, ќе донесеме нешто назад во тој свет, ќе бидеме благодарни што сме дел од планетава и што ќе можеме да чекориме слободно по нејзе. За жал, после тие 2 месеца настана за мене потежок период. Тие 2 месеца не беа најтежок период. Ова што сега го живееме, ми се чини дека е најтешкиот период, кај што се вративме назад тотално сполавени, со една страшна хистерија и агресија, со не да не излековме никаква поука, туку само работите се влошија. Па не мислам тука само здравствено, туку мислам емоционално и не понесовме ниту една паметна мисла од сето тоа што ни се случуваше. И како резултат на тоа го гледаме ова лудило во кое што сме во моментов и кое што нема, за разлика од периодот на кога бевме затворени, кога што знаевме дека ќе бидеме отворени, ова лудило е како, имам чувство, како една кола без контрола која што ќе запре само во тој момент кога ќе се акне во некој зид. И за жал, ние сега тоа го, не викам чекаме, ама тоа натака одат работиве.
Многу јас продолжив да работам кога беа тие 2 месеца, мислам, апсолутно функционирав, си поставив некои работи што се пред мене да ги завршам и тој период доста работев. Сега многу потешко работам. Свесни сме дека ета тие први 2 месеци, односно кога се активираше првиот полициски час и сите беа затворени дома, многу од професиите се преселија на интернет платформите и почнаа да се реализираат преку онлайн. Многу процеси на некој начин се обидуваат така да продолжат. Кое е твоето размислување за овој принцип на работа, со оглед на тоа дека многу често патувате? Како тој прелаз од работа на сцена, прелаз на работа на интернет, комуникација со актерите преку овие мали прозорчиња, како сето тоа се одвива? Па јас тука гледам една позитивна и една, не можам да кажам негативна, ама една непотребна страна на целата оваа акција. Значи, нашата уметност со која што ние се занимаваме, не може да постои на интернет. Значи, таа нема никакво значење преку интернет. Значи, гледање на театарски представи преку интернет, тоа е како лижење сладолед преку, како се вика, излог. Преку стакло. Значи, не значи ништо. Ја добиваш информацијата, немаш појма за вкусот, немаш појма за мирисот, за чувствата, за ништо. Тоа е само гола информација. Беше важно за да се покаже дека сме заедно, дека сме тука, да се покаже солидарност, да си помогнеме едни на други. Тоа е се нешто што е добро. Она што ние не можеме да функционираме така. Значи, нашата уметност не може да функционира така. Ние сме, кај нас контактот е многу важен, допирот е многу важен. Кога ќе погледнеш слики од представи, кога гледаме, значи, не постои представа која што нема барем 3-4 преградки. Што глумците се во некоја сцена која што се прегрнати. И таа преградка има врска и со нас на сцената, има врска со публиката на која што доаѓа да не гледа. И ние никогаш интернетот нема да биде замена за она што треба да се случи на сцената. Од друга страна, не мислам дека да речеме, јас на овој начин сум работел и претходно, кога сум подготвил некои представи во различити земји. Не знам, точно сеќам бев во Истанбул, во Љубљана подготвував, односно требаше да одам да работам пат во Дамаск, Стринберг, ноќни проби преубави со дел од глумците, со Игор Самобор, кој што играше главна улога. Потоа такво искуство имам со Ричард Ети во Загреб. Сега работам Ромео и Јулија. Мислам, не ми е нешто што ми е комплетно ново, неприфатливо. Еден дел на работите можеме, како што разговараме, иако не го сакам. Ама техничкиот дел, чистење на текстот, разговор за текстот, припрема, тоа е нешто што мислам дека без проблеми може да се работи преку интернет. Да, и без Да, дека може да продолжиме вака, не може да продолжиме вака. Страшното е тоа што никој нема да ја превземе одговорноста за нас и за нашата работа. Сите, не е тоа прашање на Македонија, тоа е прашање на секаде. Не гледам во светов некој друг пример. Ти викаат, гледај, ако нешто се случи, вие сте одговорни. Ние не можеме да функционираме на тој начин. Речемо, сега во Марибор одигравме представи во јуни месец. Со намален број на седишта, речеме. Нашата сала има 300, игравме за 100. Ама тоа е козметика. Значи, тоа така не може да продолжи. Тие 200 луѓе мора да бидат... Извинете. Не. Викам, не може со тој капацитет да работат театрите.
Ме интересира како се изведе тоа со самите актери на сцената, како беа протоколите, да знам за публиката рековте намалени се седиштата, но на здравјето на актерите како беше? Прво во Словенија се намали многу бројот, дури во еден момент немаше веќе заразени. Потоа, секој мора да има таа своја лична одговорност во смисла на тоа да толку има било какви симптоми, апсолутно треба да јави, да се пријави, да каже. Така да тоа функционираше на таков начин. Сега кога почнува пак да расте, пак се почнува да се воведуваат маските и веднаш всушност се престана. Да. И публиката едноставно никој нема да оди баш сега морам да отидам или во театар додека е тоа опасно или не е опасно. Знаеме дека се опасни затворените простори. Кое е значењето, функцијата, улогата на театарот во овие услови? Еве, баш оваа реченица ме провоцира да го поставам ова. Сега баш нема секој да рече морам да одам во театар. Каде мора да оди публиката сега? Која публика е сега жива и желна да оди да посети некаква уметност? Театарот во себе носи нешто што е контакт, што е непосреден контакт. И затоа е важно, затоа е уметност која што не можеш да ја примаш преку други медии. Не е прв пат, значи тој преживел многу, и преживел и куга, преживел и други болести, и секогаш се вратил назад, како што и преживел и човекот, не е само театарот. Јас мислам дека секогаш постојат две сили кои што го движат. Науката ги кажува центрифугална, центрипетална, митологијата кажува црно и бело, односно добро и зло. Секогаш постојат колку е јака еднава сила, колку влече, толку никогаш другава нема да се изгуби. И во таа смисла ми се чини дека колку год сега да изгледа тоа страшно, во суштина огромна е потребата на човек да се развива паралелно, не само како, не знам, условно да кажам, материјално или да го гледам материјално овој свет, тој мора да се развива и духовно, бидејќи без тој сегмент сите овие други работи не функционираат. И колку год кога ги слушнам тие на косата ми се крева, ако ќе кажат дали има економска исплатливост или нема, тоа е една страшно погрешна теорија, воопшто за уметноста, не само за уметноста, него за филозофијата. Па, оваа болест е и резултат на тоа. Оваа болест е болест на времето. И затоа мислам дека се појавуваат и неки други контра сили и појави. Значи, ти кога имаш едно време во кое што те учат дека само материјалниот свет, дека само брзината, дека само применетото функционира, каде што се исклучени науката, филозофијата, уметноста, она точно раѓа еден ваков тип на вирус. Тој вирус го напаѓа овој начин на живот кој што сме го имали. Ние да сме инвестирале, кога кажам, ние мислам на пошироко, не мислам на Македонија, да сме инвестирале паметно во науката, во медицината, во образованието на луѓето, во филозофијата и уметноста, ние некои одговори сега би ги знаеле. Многу поедноставно. Човек не може да живее без филозофија. Тие сместија филозофијата на во книгите или филозофијата живее со нас. Значи, во нас, човек мора да има филозофија и тоа да ја менува филозофијата на живот во зависност во кој доба од животот е. Некои од моите соговорници напоменаа дека овој период треба да се твори и треба да се експериментира и повторно да се истражува овој виртуелен свет, затоа што тој може подоцна да му донесе многу на светот што се случува на сцената и со физичкиот поглед, па така и се родија некои представи кои што авторите ги нарекуваат виртуелни представи, а се случуваат на интернет платформите, но повеќето напоменаа дека тоа е како еден истражувачки процес кој што многу ќе му донесе на театарот подоцна. Кое е вашето размислување за тоа?
Мислам, од секогаш сум мислел дека апсолутно човек треба да ги користи сите алатки кои што ти се на располагање, така и со ова. Нема зошто да не се пробаат, иако тоа и сме го работеле ние. Сега одеднаш го прогласивме, бидејќи немавме можност да бидеме на сцена, но пак ќе кажам, за мене суштината е моментот во кој што нешто се случува. Не отпосле, не снименото, не, ние сме постојано лайв. И дури кога стримаме лайв, едноставно не е тоа. Тој контакт и ние ќе се вратиме назад на тоа, така да не е, тоа не се ни сомневам никогаш. Хипотетички, ако си зададеме ситуација дека ова продолжи година, две, се надевам дека не, кои се вашите планови, особено во поврзани со театарот, со театарската уметност? Во која насока ќе се развива театарот? Доколку се уште во недогледан период физичкиот контакт представува закана по здравјето на луѓето? Јас мислам дека ние ќе продолжиме како што оние кои што го печат лебот, секој утро ќе да го печат лебот, така и ние ќе ходиме, ќе пробаме, ќе го изведуваме тоа што е направено. Воопшто не гледам дека колку год да продолжи ова што ќе продолжи. Во зависност од тоа дали ќе веруваме на теориите и што ќе се случи, дали е тоа вистински вирус, дали е мутиран вирус, дали е направен во некоја лабораторија, бидејќи обично како што е направен во некоја лабораторија, ќе се појави некој ќе рече еве го готово е, еве ви го апчето. Може и ќе ни излезат, ќе речат во оваа водичка се наоѓа спасот за тоа, па ќе пиеме нешто. Луѓето и понатаму ќе умираат. Грозно е за оние кои што ги изгубија животите, грозно е за оние што се во овој момент болни. Очигледно дека не е шега. Страшно ми е кога слушам разни пророци и само наречени видовити, не знам како да ги наречам веќе, кои стигна да ги... Затоа и се трудам да не давам никакви... Значи, јас сакам да ми веруваат мене за мојата работа, како што јас сакам да верувам во стручноста на луѓето. Кога ние би граделе претходно свет во кој што струката би го имала последниот збор, а не политиката, ние сега би знаеле дека луѓето кои што ни се обраќаат и кои што ни зборуваат, знаат што зборуваат и би го следеле тоа што го зборуваат. Бидејќи животот не научи дека можеш ти да бидеш колку сакаш добар во својата струка, на крајот некој политичар таму ќе одлучи дека некој полуписмен човек со украдена диплома ќе биде на твоето место и ти знаеш дека тој што ти зборува појма нема. Значи нема кредибилитет, нема ни... И се разбира дека нема да го слушаш. Тоа е едната работа, а другата работа е што кога се појават попови и оџи да го толкуваат научната мисла, ќе се најдеме таму кај што ќе се најдеме. Мислам, жал ми е да кажам, ама сега сите тие кои што веруваат во такви работи би требале да се обратат во други институции, а не во болниците. И таму да бараат помош. И уште едно прашање, како крај на овој разговор, кој што повторно го поставувам на сите, е како во оваа состојба, повторно нели, за театарот, кога да се навратиле, како би реагирале, како би действувале големите уметници од минатото, кои што може би вас се инспирирале или мотивирале во развојот како режисер? Како тие би постапувале со овие технички можности, со овие неможности кои ги носи овој време и овој век? Нешто тоа е не знам одговор на тоа прашање. Они се бореле со своето време, јас со своето. Мислам дека секој е важен да го живее максимално и да го користи максимално она што во моментов се случува. Ние сме сите хомери на своето време, од нас зависи како ќе го опееме. Тие може да бидат, од минатото може да бидат некаква инспирација, но не може да бидат никаква помош. Мене историјата никогаш не ми значела, ама
баш ништо во смисла на искуствено. Како феномен, како дека нешто може да се направи, да, ама искуствено ништо. Мислам, секој мора својот пат да го изоди. Како вика Варија таму во Вишник, кога некој кога сите знаат што е љубов, додека самите не се заљубат. Кога ќе се заљубат, сваќаш дека никој ништо не знае, дека секој мора сам да го изоди својот пат. Така да ми се појави уште едно прашање, особено затоа што изутринава стигнаа вести од Белград и од протестите, и сакам да искористам оваа прилика да можеби ако чувствувате потреба да изразговарам и на таа тема. Колку треба да се зборува за театарот воопшто, за уметноста воопшто во услови во кои што се случува ете тоа што се случува во моментот во Белград, протести за не знам, за респираторни машини кои што не достигаат, за секојдневно умираат луѓе заболени од пандемијата. Дали треба воопшто да се зборува за уметноста во овој период? Јас мислам дека тоа се паралелни процеси. Мислам, уметноста не се гаси, не е копче на кое што може да заврши. Ние некои слични слики од Белград живеевме пред 4-5 години и ги поминавме. За жал, Белград ги поминува на некои 15 до 20 години циклично. Јас самиот сум присуствувал на дел од тие, да речеме на тој 5 октомври и нешто мислиш дека е готово и дека никогаш нема да се врати. Прашање, тоа само покажува дека кај луѓето има автентична потреба за, како што имаше и кај нас, автентична потреба за слобода, за правда, за правдина, за тоа да не ти каже некој, односно да не те прави некој будала. Значи, ако е нешто црно, е црно, ако е бело, е бело. И најверојатно во овие моменти уште тоа е посилно потенцирано. Прашање е кога како после тоа да се валоризира, односно како да се добие најдоброто од она што ќе се случи најверојатно во Белград. Така. Ова е на некој начин крајот на овој разговор, но секогаш оставам простор соговорникот да се доискаже, да ги доискаже своите размислувања доколку моите прашања не ги опфатија. И доколку можеби сакате да испратите некоја порака до постпандемскиот театарски режисер. Дали тоа ќе биде Александар од иднината или можеби трите генерации млади режисери кои што сега студираат во овој период на пандемија, на онлайн изучуваат театар. Не, знаеш како, мислам, за мене тоа е најважно. Мислам дека во човека е всадена комуникацијата и прегратката. Словенци викаат обием. И тоа е нешто што мислам дека не се брише и дека таа потреба за блискост, за нешто што е толку моќно што ќе не врати повторно назад. Пак речем, тоа се два процеса. Сега треба да бидеме паметни во смисла на тоа, како да кажам, ако ни кажат, Горан викаше, мечка во циркус ќе научи да вози точак. Значи, ако ни кажат, носите маска, носите маска. Мите ги раците и останете на некоја дистанца. Мислам дека тоа не е ништо тешко да се запомни. И на тој начин ќе спасиме многу животи, ќе ги спасиме блиските, ќе самите себе си ќе заштитиме. Не е гаранција. Значи, овој вирус научи дека никој не е сигурен. Не е гаранција, сите сме изложени, но можеме да бидеме барем попаметни во таа смисла да внимаваме на сето тоа. Благодарам многу што прифативте поканата и што се согласивте да споделите своите размислувања на оваа тема. Хвала ти на тебе што ме покани и се гледаме за поубави работи во живо. Надевам, набрзо. Да. Пријатен ден. Добра.